Арија. Во пресрет на 25 јануари, Фондацијата Тоше Проески и Министерството за култура организираат несекојдневен музички настан. Уметници од целиот Балкан повторно ќе запеат во чест на нашата легенда. 21 јануари, Салон на македонската опера и балет, 20 часот. Која беше првата љубов на Тоше? Директен телевизиски пренос за сите кои што нема да успеат да бидат дел од овој камерен концерт. Неговите арии.